ми се представува посебна чест. Денеска сум со Ристе Пандев, еден од шесте македонски олимпијци кои што ќе учествуваат на 31-та олимпијада во Бразил, во Рио де Жанейро. Како што Струмица е препознатлива по спортот, еве уште една се потврдува ова голема значајна работа да се учествува на олимпијадата и од шест наши представници едниот да биде токму од Струмица. Навистина Ристе Пандев заслужува да учествува. Тој веќе својот успех го има постигнато со самото учество на олимпијадата. Струмичени ќе бидат заедно со него, нашите срца ќе бијат заедно со него во моментот на трката, која што треба да учествува на трката од 100 метра. Секако, оваа денешна изјава представува една заедничка желба до сите кои што учествуваат, кои што одлучуваат во ова наша Македонија, дека спортот е вреден за внимание, атлетиката од секогаш била гордост на Македонија, Струмица дава важни атлетичари, како што е Иване Стојанов, неговиот тренер, кој што учествуваше на олимпијадите. Верувам дека во иднина ќе се изнаоѓа се повеќе и повеќе можности да се помага токму и овој спорт. Општина Струмица го помага целиот спорт, така и атлетиката. Овој пат дадовме и свој придонес за неговото патување. Сите заедно со стегнати палци ќе бидеме внимателно посветени на следењето на 31-та олимпијада, каде што ќе имаме 6 наши македонци, секако меѓу кои еден од нив ќе биде нашиот струмиченец Ристе Пандев. Јас сум горд што ќе учествувам на олимпијадата. За прв пат учествувам на олимпијада, горд сум и ќе се трудам максимално да направам нов држан рекорд, исто така е мој личен резултат. Рекордот на Македонија е 10.67. Јас се надевам дека ќе истрчам под 10.60, да ги бранам на боите на Македонија, да се гордеат Струмица, дека има добар спортист, да се горде мојот тренер Ване Стојанов, да се горде и градоначалникот и сите.